Врнежливото време денеска ја смени сликата на градскиот пазар во Кочани. Просторот, предвиден за тезги на кои се продаваа земјоделски производи, беше празен. Ги немаше и продавачите на свежи јајца, кокошки и пајниња на мостот кај пазарот. Единствено, на своите тезги беа продавачите на текстилна стока. Меѓу тезгите, најбогата беше онаа со суви природни чаеви кои се нудеа по ефтина цена. Чајот е убав, свеж и со задоволни. Кој како е земал и па се враќа. Многу не купуваат, ма па за задоволни луѓето па купуваат. Убав. Кои видови на чаеви имате? Од нането са бајале зема човек од 20 парчиња. Лавандата исто. Мајчната душица купуваат ја. Ригино, Божјиот дух, исто невено, глого, сите се свежи и убави. После имаме тамока, жалфијата, босилеко, копривата, исто лавандата, босилоко и мајчната душица. Тоа е за имунитето, за спање, за смирување. Голем број од кочанчани денешниот пазарен ден го искористија и за купување на сол, буковка, црвен пипер и други зачини. Па најчесто црвениот пипер и солта, лута, зачинета со чубрика, со меродија, да, се домашно производство, неготинско, квалитетно, прва класа, да, потврдено, ленено семе има, ѓумбир има и тие работи. Мислам што се здрава, здрава храна. Користењето комбинација лута, не лута, солта од се троши од два од пуканки од Момуруска, трие на шо е викат. Инаку на пазарот во Кочани денеска јаболката се продаваше по цена од 15 до 25 денари за килограм. Доматите по 120 денари, компирот од 25 до 30 денари за килограм, свежата зелка по 40 денари и спанаќот по цена од 40 денари за килограм. На одделни тезги можеше да се купи и низа сув пипер, како и туршија во тегли и ши.